Да не се случи никогаш, зависи која. За која влада мислите? Па не бе било која да се формира. Има не. Најави дека ДУИ и СДСМ би коалицирале. Никогаш да не се случи, да даде Господ. Ко според вас кој треба да има влада? Да прави влада? Па тие што победија. Кој значи? Па ВМРО победи. Со кого? Па со кого ќе најде за сходно да направи коалиција спрема своите програми? Зошто смајтете дека сада сама и ДУИ не се соодветни? А ВМРО да па мана и ДУИ се соодветни? Па затоа што некој што сака да ја разнебити државата, мислам дека не е соодветен. Ние како македонци треба да се замислиме малку. Се плашите од коалицијата со ДУИ? Секако, ако коалицира ВМРО да па мана е со ДУИ, не се плашите? Па затоа што сепак ВМРО е некој кој го чува нашиот идентитет. Почуваше ли овие 10 години со ДУИ? Па да, сигурно. А што би направил СДСМ сега со ДУИ според вас? Што се плашите? Па ова што го гледаме. Што прави се? Па, како што прави? Зошто ме прашувате? Вие најдобро знаете што прави. Ама вашето видување, јас не гледам ништо лошо, затоа вас се прашувам. Вие не гледате ништо лошо, онда нема зошто ме анкетирате тогаш, ако не гледате ништо лошо. Со право на глас? Јас секако гледам лошо, јас се плашам, не можам ни да спијам. Од што се плашите? Од разнебитување на државата. Како вие ништо не гледате? Што значи конкретно тоа разнебитување? Па, ако правиме двојазичност, кантонизација, ова, све иде постепено. На крај се знае што не чека на крајот. И нормално е да се плашиме. Мислам, секој македонец треба да се плаши. Од искуството што го имаме уназад од тие 25 години, не само што треба да се плашиме, него многу треба да се плашиме. Вие сте помлади, сигурно не знаете, меѓутоа ние постарите знаеме. Се извинувам, која телевизија ова? Ние сме Цивил медија. Цивил медија? Да. Да. Јасно ми е тоа, све ми е јасно. Кои што сте и што сте? Кои сме? Кои сте и што сте, све ми е јасно. Кои сме? Не сакам да разговорам, а по-добро ова да не го објавите. Зошто кажете ни кои сме? Ние знаеме дека сме професионалци, новинари. Па не знам дали сте професионалци. Тогаш кога ме прашувате нешто, а треба сите македонци, и јас се надевам дека сте македонка, не сте по националност. Колегата мој е ром, другиот колега е албанец. Значи, треба сите да се плашиме. И за албанците не е добро, и за македонците не е добро, и за сите националности што живеат во оваа држава. А најмногу за македонците. Најмногу за македонците. Најмногу за македонците. Албанците си имаат една држава, имаат друга држава. Ние немаме ни една и таа ќе изгубиме и на крај немаме ништо. Благодарам, господи. Мола.